Добар ден, почитувани, пред вас е најновата Телма амбуланта. На каков начин стресот влијае врз нашиот организам? Има ли знаци кои што може да ни укажат дека стресот не победил? Дали долготрајното изложување на стрес може да доведе до одредени здравствени проблеми? Точно ли е дека дебелината, кардиоваскуларните болести и несоницата се последици на стресно живење? Април е месец на подигање на свесноста за стресот, па доколку немате план на каков начин да се справите со него, ќе ви помогне денешниот гостин во Телма амбуланта, почитуваниот професор доктор Антони Новотни, невропсихијатар од Универзитетската клиника за психијатрија при Клиничкиот центар во Скопје. Професоре, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Добро ви најдов, добар ден на гледачите на телевизија. Професор, обично кога ќе споменаме дека сме под стрес, сметаме дека ни се случува нешто лошо. Дали стресот е секогаш лош и што точно представува стрес? Па стресот е органска реакција на организмот на одредена дразба и представува дисбаланс на организмот и нарушување на како емоционалното, односно психолошкото, така и телесната рамнотежа, нарушување на хомеостазата, што би значило дека може да има реперкусија во бројни симптоми за кои што ќе зборуваме во текот на наредните 30 на 40 минути, колку Телма одреди за ова дебата. Добар и лош стрес, јас би рекол дека не би можеле така да кажеме. Ние сме во состојби кога сме со покачена анксиозност, како велиме ние психијатрите, психолозите, кога сме малку понапнати, кога не очекува извршување на некаква работа, кога сме пред некаков предизвик. И тоа може да се земе како стрес или како некаква наша внатрешна состојба која што е конструктивна, или велиме конструктивна анксиозност, која што не тера да не мотивира да работиме, да креираме, да направиме нешто што ни е наша задача, наша цел. Тоа е некој добар стрес, ако можеме. Сето останато можеме повеќе да го поделиме на акутен стрес и хроничен стрес, за што ќе зборуваме ни целата емисија, но секако сето тоа е нешто што е дисбаланс, што би значило нарушување на хомеостазата на организмот со реперкусии, со последици и на психичкото, и на телесното здравје на секој од нас поединечно, на секој индивидуа. Ситуацијата со пандемијата на сите ни создава стрес. Некои велат дека живеат под постојан, хроничен стрес. Страф да не се разболат од вирусот, страф доколку се разбола да не го пренесат на некој друг. Потоа страф за собственото здравје, за здравјето на најблиските. На некој им представува стрес што е после 20 часот не може да излезат од дома. Зошто хроничниот стрес, професоре, е опасен и зошто различни работи кај различни луѓе во пандемијата предизвикуваат стрес? Па видите, од најстарите теории за стресот кои што вела дека тоа е универзален одговор на секоја индивидуа, до поновите кои што зборуваат за тоа дека сепак секоја индивидуа има своји одбранбени механизми и свој начин на справување со стресот, што е секако точно според нашиот карактер, според нашиот темперамент, според, ако сакате, оно што сме го научиле во живот како да се справуваме со проблемите, постојат интериндивидуални разлики. Хроничниот стрес секако е нешто што е нешто на што е, ако веќе ја споменавте пандемијата, која што е толку актуелна цела оваа година и повеќе од година, зборуваме за пандемијата како хроничен стрес, таа е сериозна загрозувачка за сите нас. Разликите веројатно се во манифестациите на тој стрес кај поедини индивидуи и она што вие го споменавте на начинот на справување. Некој од нас успева заради тие инхерентни, внатрешни, собствени одбранбени механизми кои што ги имаме или заради некои научени здрави животни стилови се справуваме со стресот, со овој хроничен стрес кој што го предизвикува пандемијата, едноставно успеваме да го деливераме, да го намалиме влијанието на овие дефинитивно многу стресогени чинители како бројки за починати, бројки за заболени, недостаток на вакцини, проблеми глобални на светско ниво со нови мутации. Сето тоа што го слушаме, и јас нема да го повторувам, затоа што навистина јас како психијатар сум должен да ги поштедам вашите гледачи, нашите сограѓани, нели, од сето тоа што го слушат
и да го дадам првиот совет, избегнувајте ги. Избегнувајте ги сите тие информации кои што се толку негативни да влегуваат во мозокот на секој од нас, нели, и го, извинете вака за народски речење, го трујат сето тоа. Јас не велам дека не треба да бидеме информирани, слободата на говорот и информациите се битна работа, ние треба секојаш да знаеме, но само ги советувам нашите сограѓани да се поштедуваат, да не биде тоа во огромни и енормни количини и да биде постојано негативно. Готово е, готово е, нема спас. Значи тие пораки се сериозно како да речем, нарушувачки за нашето психолошко функционирање и потоа имаат импликација на нашето секојдневно психосоцијално функционирање, живење, семејно, како сакате. Така, велат професори дека голем дел од оние кои што ја прележале болест исто така се сочуваат со последици. Дали се тие предизвикани од стресот или пак можеби еве самиот вирус доведува до некакви нарушувања? Па тоа е сега веќе сериозна тема која што е отворена во светски рамки, во европски рамки, се зборува многу за тие рани последици од стресот. Ние заедно со фармацевтската куќа Алкалоид ќе припремиме еден мултидисциплинарен симпозиум каде што ќе учествуваат и пулмолози, и кардиолози, и невролози, и психијатри. Вирусот дефинитивно е невротропен, значи го напаѓа и мозокот. Едни од последиците се директните последици, тие ги нарекуваме ние, како ги велиме, периковид последици. Значи, за време на ковид инфекцијата се случува веќе атак на нашите мозоци и може да предизвика многу од овие симптоми што ги споменавте, а може и многу посериозни слики, како слики на агитација, на изворедна вознемиреност, до делирантни состојби. Велам, значи, за време на инфекцијата. Постинфективно, постинфекцијата за оние луѓе кои што ќе го прележат ковид, сосема се можни и се многу чести, огромен процент, од над 50% велат дека пациентите се со покачена анксиозност, со слики на депресија, потоа имаме многу пациенти кои што се оплакуваат на несоница. Еве, ако сакате само за приближување до нашите гледачи, јас ќе направам една споредба со она што се последиците од ковид инфекцијата во првите месеци од ланската година во кинеската популација, зборам сега за здравствени работници особено. Тие велат дека некаде процентите се стварно запрепастувачки. Дури 50% од здравствените работници кои што биле директно инволвирани или во лекувањето на пациенти со ковид инфекција развиле симптоми на депресија, некаде околу 45% од нив развиле симптоми на анксиозност, а 35% сериозна несоница. Значи, тоа се загрижувачки проценти и ние треба да очекуваме дури нели пост-ковидот да ги очекуваме сите тие проблеми во менталното здравје и да се припремаме, да се справуваме со нив. За уште една пандемија, овој пат со менталното здравје. А се излачува ли некаков посебен хормон кога сме под стрес? Можеме да прочитаме за хормони на стресот. Што се тие? Какви се тие? Ох, вие сте се спремиле за денешно, а јас ви навестив и во нашата прва комуникација дека се надевам дека ќе одговорам на вашите прашања. Добро е што јас сум професор по долго време на медицинскиот факултет и предавам за стресот. Да, медијатори на стресот се токму кортизолот и адреналинот, вака како најпознати во општата популација меѓу луѓето, меѓу нашите сограѓани, слушале секако. Кортизолот е веројатно најголемиот пакосник кој што произлегува од една дисрегулација на таа така наречена хипоталамо, хипофизарна надбубрежна оска. Сега да не биде премногу стручно, значи нашиот мозок управува со сите органи, па преку надбубрежната жлезда која што да речеме најпериферно некаде долу предизвикува со стимулација или со еден повратен фидбек зголемување на тој кортизол кој што е најголемиот пакосник. Зошто? Заради тоа што хиперкортизолемијата, односно зголемениот кортизол, предизвикува мноштво на симптоми за кои што ќе зборуваме, од симптоми на кардиоваскуларниот систем, преку симптоми на белодробниот систем, до гастроинтестинални, односно на системот за варење и така натаму и така натаму. Значи, тоа е еден голем пакосник кој што особено го имаме кај, јас извинам што така го нарекувам, овој хормон, ама на вистина, кога го има во висока концентрација, тоа што и предизвикува многу симптоми на анксиозност и депресија. А адреналинот, од друга страна, е
хормон на срцевината, на надбубрегот, кој што се лачи при, токму при акутниот стрес и може би заради тоа, може да го поврземе со на ваше прво прашање, кога велите дали постои позитивен стрес. Често луѓето кои што сакаат опасност, кои што сакаат, не знам, да кажам, еве, банджи джампинг или сакаат екстремни спортови, велат, па дозволете, дозволете дека тоа не е, дека е нормално, дека ете сакам да се наполнам со адреналин. Може би е тоа тој позитивен адреналин кој што се јавува при акутните стресни реакции, кој што некогаш и сами ги предизвикуваме за да доживееме некое задоволство. Така. Зависници од адреналини кои велат. Ајде да проговориме за симптомите кои што се јавуваат како резултат на стресот. Ја споменавте несоницата. Имаме примери околу нас. Некогаш и ние сме искусиле кога ќе се соочиме со смрт на некој близок. Не можеме да заспиеме. Зошто тоа се случува, а се јавува ли и кај хроничниот стрес? Секако несоницата, дефиницијски несоницата е условена од дневната анксиозност. Кога ние лекуваме несоница, ние треба да лекуваме дневната, значи напнатоста која што имаме преку ден. Секако постојат и специфични третмани за несоница, постои цела наука во како да речеме како дел од медицината која што се нарекува сомнологија. Но, враќајќи се на вашето прашање, не одејќи премногу широко, би рекол да, при хроничниот стрес, еден од мајор симптомите, еден од големите симптоми е токму несоницата. И таа може да биде многу измачувачка, може да биде иницијална, значи во почетокот при заспивањето, може да биде во вид на зачестено ноќно будење, неквалитетен и спрекинат сон, краток сон, кошмарни соништа и така натаму и така натаму. Во секој случај, сето тоа може да е резултат на еден хроничен стрес, на една изложеност. И тука мораме да мислиме, да ги примениме, да коригираме оваа несоница, да почнеме нели сона што е хигиена на сон, да внимаваме да во легнуваме во одредено време и стануваме, значи да направиме ритуал на спиење, во самото наше спиење, некако вред, да избегнуваме електронски уреди како компјутери, лаптопи, телевизија, сето тоа не придонесува за добар сон, секако. Да избегнуваме големи оброци ноќни, да избегнуваме пиење на кафиња, внесување на многу никотин, да се обидеме нели да имаме добра перница, да имаме добар кревет, една добра атмосфера во нашата спална соба. И конечно да имаме убав муабет со сопружниците пред да заспиеме. За некои решение е мелатонинот или пак некои апчиња за спиење. Треба ли да се посегне по тоа? Па видете, тоа би требало секако да биде проценка на барем на матичниот лекар, а би рекол и во некој случај на психијатарот. Ете, во една соработка, меѓу матичниот лекар и психијатарот. Мелатонинот е нешто што е природна субстанца, тоа е нели повторно хормон кој што е ендоген на нашиот организам и тој може да се прима и точно е дека новите истражувања не толку новите, но еве да речеме последната деценија упатуваа дека мелатонин во доза во некоја доза малку повисока може да ја регулира несоницата. И тоа бива препишувано од моите колеги секако. Останатите лекови кои што верувам на нив мислевте седативите или анксиолитиците се сериозни лекови. Јас тука би апелирал како председател на психијатриското здружение на Македонија да се внимава сериозно и како представник на психијатрите во оваа емисија да се внимава сериозно со таа самостојна употреба на бензодиазепините од типот нели на алпразолам, диазепам и така натаму. Сите оние лекови кои што се многу познати во нашата средина и многу се трошат. Зошто? Заради тоа што тие знаат многу брзо да направат толеранција кај индивидуата што ги прима и да се покачи дозата и да одиме полека по лошиот пат кон зависност од овие лекови. Тоа не значи дека седативите или анксиолитиците препишани во одредена доза, соодветна доза од рака на лекар, практичар или матичен лекар или психијатар, се штетни сами за себе. Некогаш ние мораме, јас себе, говорникот ваш, ги препишуваат тие одредено. Треба кратко да се примаат во соодветни дози, препишани од лекар и да се прекинуваат. Американците велат некаде до 3 месеца максимум да се примаат, кога мора.
а новите препораки се дури и само 30 дена. Професоре, може ли стресот да ни предизвика конфузност? Да ја изгубим ориентацијата во просторот поради стрес, да се изгубиме? Или пак да се јават симптоми на заборавеност? Што наликуваат на деменција? Така. Јас пред малку започна, па некаде клизна во моите дигресии, јас извинувам и може би не ги доопишав симптомите. Симптомите на стресот може да бидат од било кој систем. Јас започнав со таа ХПА оска, која што во медицината е многу позната, или таа оска која што почнува од мозокот, а завршува во ЕВК и надбубрежната жлезда и солачењето на кортизолот и на адреналинот. Тие субстанции, тие медиатори, тие хормони предизвикуваат симптоми од сите системи. Тоа го спомена веќе. Така, но за да го доближиме до вашите гледачи, би рекол дека тие се причината што при стресот ние доживуваме тахикардии, забрзано срцево биење. Тоа е причината зашто ние доживуваме некакво гушење или стегање во градите. Така, дури некој мислува дека имат симптоми на инфаркт, толку се изразени. Можно е, сосема. Градна болка, првата диференцијална диагноза, разликување на градната болка треба да биде или токму дали е срцево предизвикана од инсуфициенција коронарна, односно од недостаток на крвоток во коронарните артерии, и што е или претеча, односно претходник на еден миокарден инфаркт, на срцев инфаркт, или пак е или една интензивна анксиозност, напнатост на организмот, и предизвикува такво гушење, стегање во градите, една грудка на која што често моите пациенти во овие 35 години моје искуство често ми се жалат и велат: од кај знаеш, докторе? Па знам, сите имаме таа пуста грудка кога ќе се собере напнатоста, ќе се собере чемерот, ќе се собере она што не мачи во животот, и знаете, треба да се сослушаат луѓето и да разликуваме. Тоа е нешто што треба да затоа е и овој месец на свесноста, која што со помош еве на нашата неголема фармацевска куќа Алкалоид ја се обидуваме да ја подигнеме свеста за постоењето и справување и потребата од справување со стресот. Издадовме и памфлети, односно летоци кои што се пригодни за читање или на општата популација, заедно со клиниката за психијатрија каде што јас работам и заедно со психијатриското здружение во кое што членувам. Така, тука може да ги погледнеме и фотографиите, ќе бидат пуштени од режија. Така, ги споминавте, докторе, значи бројни се симптомите, некои се жалат и на гастроинтестинални проблеми, велат дека имаат експлозивни столици, нагони за повраќање при стрес и слично. Но еве објаснивте сето тоа од каде потекнува. Да, тоа е се заедно од вегетативниот, односно од автономниот нервен систем и од овие хормони кои што ги споменавме, кои што се во висока концентрација при стресот, и заради тоа целиот организам излегува од рамнотежа. И ако прашате дали може од овој систем, јас ќе ви речам да. Од секој на телесните системи може да имаме симптоми и може да сето тоа биде резултат на стресот. А одговорот на вашето прашање, се извинувам, видите како заборава овој стар професор веќе полека, дали може да предизвика конфузност? Да. Менталната конфузност е токму симптом на анксиозност и на депресија, а стресот е претеча на овие состојби. Така да и менталната конфузност може, но не деменција. Не може да предизвика, тоа е повеќе расеаност, повеќе е некаква неприсутно заради тоа што сме влезени во себе си, во нашите интрапсихички доживувања, потиштени од сето тоа што ни се случило, па сме малце како изгубени. Значи, дезориентацијата и заборавноста од типот на заборавност кај деменцијата не може да бидат последица на стрес. Тие може да се влошат при стрес. Сите пациенти кои што веќе имаат деменција може да се влошат под влијание на дополнителен стрес, но тоа е некоја друга приказна. А може ли стресот да ни го намали имунитетот? Апсолутно. Одлично прашање. Имунитетот е дефинитивно нешто што е поврзано и со нашата психолошка состојба. Всушност, вие ми ја отворивте приказната заради која што јас сум психијатар и доктор. Зошто? Заради тоа што психијатријата е дел од медицината, мозокот и телото се едно. Тоа е тој холистички пристап кон душата и телото, и заради тоа мораме да кажеме дека невозможно е да нешто се случува на психолошки план, а да немаме реперкусии на телесен план. И обратно, кога имаме некакви доживувања, телесни болки, телесна мачнина, некакви тешкоти, тогаш имаме и реперкусија на нашето мисловно, психолошко, емоционално функционирање.
Е сега, професоре, некогаш луѓето велат прегорев на работното место под хроничен стресум, повеќе не можам да издржам. Влија ли стресот на продуктивноста? Секако, стресот влијае сериозно на сите аспекти на нашето функционирање. Јас широко одговарам, па не ви одговарам директно на прашањата и понешто заборавам, веројатно, од тремата која што е сосема нормална за секој човек кој што или не е секојдневен гости на телевизија. Што се случува на трите плана на кои што функционираме ние, велите на работното место. Секако има импликации на работното место. Зошто? Заради тоа што стресот влијае како на емоционалниот живот, така на нашиот когнитивен или мисловен сознаен живот, така и на бихевиорален план. Mm-hmm. Од друга страна може да делува на семе, на семеното функционирање, на социјалното и секако на местото на вработување. Ние сме тие една индивидуа која што има повеќе улоги. Еден мој учител кој што, од кој што сум читал, јас Морено, велеше човекот како мултирол плеер. Ние сме сега, нели, вие сте новинар кој што ја води оваа емисија, јас сум некој професионалец, психијатар кој што зборува за нешто што знае, но после 1-2 часа ние ќе бидеме, не знам, родители, сопружници, тоа е другата улога, па потоа ќе бидеме пријатели нечи так. И во сите тие или ќе бидеме вработени некаде, односно сме вработени, па имаме некои свои предпоставени или некои свои колеги и сите тие улоги ние мораме да играме. Така да реперкусијата на стресот се гледа низ целиот ден и ноќ. Зборуваме. Така што продуктивноста паѓа. Треба да бидеме свесни и за тоа, нели, може би е она што, ете, нас ни се случи на здравствените работници во оваа пандемија. За прв пат, јас морам вака јавно да кажам, за прв пат целата популација се сврте позитивно кон пустите медицинари, пустите лекари, кои што секојаш беа малку оцрнувани во однос на, не знам, некакви коруптивни и слични приказки кои што одеа на телевизија, но јас им благодарам и на медиумите, и на сите, на целата популација, што конечно сватија дека овие луѓе, меѓу кои што јас живеам и работат барем 8 часа за доброто на луѓето, се обидуваат да помогнат, слушаат само оф, леле, тешко ми е докторе, и понекогаш благодарност од типот на ти и господ докторе. Така, голема благодарност до нив за целата нивна жртва. Секако и тие се изложени на огромен стрес. На почетокот на емисијата споменавте какви се последици по нивното здравје се забележуваат. Велат и дека кај нив најмногу се чувствува овој синдром на прегорување на работното место и дека допрва ќе треба на тоа да се размислува и да се решава. Докторе, кога зборуваме за болести предизвикани од стрес, што точно ја предизвикува болеста? Дали самото влијание на стресот, овој хормонален дисбаланс, или пак тоа што организмот почел да се навикнува на стресот и повеќе не го препознава? Па јас би рекол двете ситуации или двете сценарија се, како велиме ние, патопластични или погодуваат на болеста. Ако зборуваме сега веќе за некаква психосоматска болест, која што може да биде резултат на хроничен стрес од типот на покачен крвен притисок, не знам, хипертиреоза, значи нарушување на тироидната функција, некакви заболувања на желудецот од типот на гастритис или чир на желудникот и така натаму, се тоа психосоматски болести, односно болести во чија што суштина и еден од причинителите е стресот. Сите овие последици се последица на самиот стрес, на таа хиперкортизолемија која што стои и чини голема пакост, чини голема штета на сите органи, нели ги мобилизира да работат во некој мод, во некаква состојба која што не е соодветна. Знаете, еве да речеме, ако земеме стресот, секојдневниот хроничен стрес, кај оние луѓе кои што се склони кон тоа, постојано предизвикување или секреција на желудечната киселина и го влошува гастритисот, воспалението на желудникот, или пак ја влошува сликата на желудечен чир. И тоа е конкретно дејство на стресот, на хроничниот стрес. Она што вие го нарековте адаптација, дека ние едноставно живееме со стресов и не го забележуваме, тоа е сериозно нешто што одлично што го споменавте. Треба да го освестуваме, да го освестуваме сето тоа дека постојано сме во некаква
напната состојба, како да треба да тргнеме или да полетаме да направиме, не застанувајќи дури ни да погледнеме што се случува, дека еве, април ја процветале убавите дрвца, или се случува сончев ден, па тоа прекрасно сонце не грее, не гали, или нашите деца се смејат со полна насмевка, или не знам, кажете што сакате, така, нашите колеги убаво не поздравиле, не забележуваме ништо што е позитивно, зашто сме преклопени и попреплавени од негативни импути, кои што едноставно тој стрес го прават да ние хабитуираме, да го доживееме, да го доживуваме, се извинувам, а да не сме свесни за него. И тоа, и тоа секако може да биде сериозен патопластичен елемент, односно да допринесува понатамошно за развој на болести за кои што не сме свести. Професори... Или, ја се извинувам, еве јадењето, еве овој крупниот професор. Или тоа јадење на нервна база, како велат нашите луѓе? Или... Јадам под стрес, кога сум незадоволен, јадење, кога сум јадење кој несрекна. Што не е, за да се најадеме, односно да утолиме, како се вели македонски, да ја задоволиме, да го задоволиме нашиот глад, гладта да ја задоволиме, туку е заради тоа што сме напнати и мораме нели да го покачиме малце допаминот и некои други како се вика не медијатори на доброто, на наградата, да си дадеме некаква награда која што не се одветна, зашто ни прави германците велат Kümmerspech, или сланина од туге, тоа е опишано во патофизиологијата, дека ние можеме да направиме масноти. Но тоа не е оправдување за сите луѓе кои што имаат прекумерна телесна тежина како мене, да не се вадат дека се под стрес, туку со тој стрес да се справат со прошетки и со физичка активност. Професоре, но некои престануваат да јадат. Ја има и другата крајност. Одбиваат да, точно, храна. Не одлично. Може да јадат кога се под стрес. Одлично, одличен подсетник. Да, сите ние реагираме различно. Има луѓе кои што со денови, јас вчера разговарав со една моја блиска пријателка и вели, знаеш, јас то не можам и по три дена да не јадам. Пра јас се прашував како е со апетит. По три дена велам можам да не јадам кога сум вака под стрес. И тоа се, тоа е нели до карактерот, до структурата на личност, какви сме ние луѓе, или како кој се растеретува. Некој, некој се јаде сами од себе си, а некој го јаде целиот фрижидер. Веројатно некако така може да кажем. Така. Тука, професор, ќе пуштиме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со денешниот разговор. Во втората половина од емисијата ќе имаат можност и гледачите да постават нивни прашања. Останете на Телма. За влијанието на стресот врз нашето здравје денеска зборуваме со професор доктор Антони Новотни, невропсихијатар од Универзитетската клиника за психијатрија при Клиничкиот центар во Скопје. Само да ги подсетам гледачите дека од овој момент емисијата е контактна, телефонскиот број на телевизија Телма е 3076677. Професоре, кога зборуваме за поврзаноста на стресот и болестите, некои велат дека развиле малигно заболување како последица на стресниот живот што го живееле. Постои ли докажана корелација помеѓу стресот и оваа болест? Па, јас не би можел, мислам дека нема научни сознанија кои што велат дека стресот директно води кон малигно заболување. Точно е дека во народот се зборува, се изеде во стрес, се изеде во секирации, во грижи и потоа нели разви некакво малигно заболување, рак на не знам што. Во секој случај јас ќе ве вратам на она што мојот одговор би требало да биде она што е дополнување на прашањето околу имунолошкиот систем. Падот на имунолошкиот систем, нели еден лош имунолошки одговор кој што кон кој што води стресот, секако допринесува до манифестацијата, побрза манифестација на нешто што веројатно носиме генетски или нешто што е условено од мултикаузални, мултифакторијални чинители, како што е состојбата со малигните заболувања. Јас знам две работи во секој случај, бидејќи не сум стручен за онкологијата, но стресот секако, односно нашата стабилизацијата на нашата психолошка состојба, прифаќање на болеста
и активниот став кон болеста, значи една психолошка консолидација често води кон лесно подобрување или стабилизација на целото тело и индивидуата во борбата со малигните заболувања. Така што тој холистички пристап е битен дури и во ова кај овие тешки малигни заболувања. Јас се сеќавам на едно предавање на мој почитуван професор кој што зборуваше за личен пример на подобрување на состојбата, неговата состојба по подобрување на психолошката, со подобрување на неговата психолошка состојба и подобрување на состојбата со карцином на дебело црево, продолжување на текот на болеста и стабилизација, секако со респект на тоа дека тој примаше и соодветна терапија. Така, но сепак психолошкиот аспект е многу важен. Имаме гледач на линија да го вклучиме во програма и да го слушнеме прашањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали ме слушате? Да, да, ве слушаме. Повелете. Еве вака, поздрав до докторот, професор доктор Новотни. Сакала да поставам едно прашање. Имам ќерка која има 33 години. Повеќе години односно има диагноза F22, тоа ме познато на докторот. Во моментов е под притисок и страх од коронавирусот. Би сакала само да поставам прашање, дали може да се вакцинира и со која вакцина, бидејќи е на ристеридон, на диазепам, исто за пиење, се не ми текнуваат таблетките. Дали да се вакцинира и со која вакцина ве молам, доктора? Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Ви благодарам и вам. Професоре, можевте ли да го слушнете прашањето добро? Се надевам, ако беше последниот дел најважниот, веројатно, дали може да се вакцинира пациентка која што има 43 години, а која се води под шифра F22 и прима соодветна терапија, да не ја повторувам, ристеридон, диазепам и така натаму. Да, сите наши пациенти слободно може и треба да се вакцинираат, затоа што нели треба целото население да се вакцина, треба да направиме колективен имунитет ако сакаме да се заштитиме едни со други меѓу себе и да прекинеме оваа агонија која што се вели пандемија со коронавирус. Значи не постои ниеден напис кој што упатува на тоа дека некоја од овие постоечки вакцини кои што се достапни дел од нив и во Македонија, нели, дека може штетно да делува кај пациенти кои што имаат некакво расстройство во психолошкиот систем и примаат некаква наша терапија. Апсолутно сите вакцини се безбедни со сите препораки кои што ќе ги даде нели Министерството за здравје во однос на некои други ризични состојби како што се нели коагулопатиите и така натаму, некои други болести, но не менталните расстройства. Доктора, како да си помогнеме кога сме под стрес? Што треба да направиме? Треба да го уништиме стресот. Не знам што треба да направиме. Ствари знам што треба да направиме и тоа го предавам и изборувам секогаш, но како да се научиме самите ние луѓе да си посветиме внимание? Тоа е веројатно најтешката лекција која што можеме еден на друг да си ја кажеме, па и макар да бидеме и експерти во некоја област со години. Треба се сакаме себе си. Треба да мислиме дека сите ние сме Божји битија кои што заслужуваат малку внимание за себе си, малку, ако сакате, и малку себичност, да си дадеме време, да се прашаме што сакаме, да се прашаме што е тоа што не опушта. Да си се ставиме на прво место. Па да, некако така. Тоа би бил некој вака едноставен, искрен одговор од овој возрастен психијатар. А ако сакате стручно, ние треба да знаеме и да се научиме. Затоа што тоа што не го знаеме се учи. Полека да се соочиме со стресорот, кој и да е, што и да е. Дали е тоа нели шефот на работното место, или е вистинска некаква физичка атака, или се работи за некакво загрозување на нашето тело и живот, или на нашите блиски, се тоа стресори или различни, или некаков жалост, или некаков губиток. Мораме да прво го јачеме нашето его и да се обидеме да се справиме со стресорот, ако е можно. Некогаш не можеме да го избегнеме. Од друга страна,
а може би првенствено треба да се научиме да се справуваме со нашите емоции, кои што се толку нормални, плачењето, нели, жалоста, тагата, депресијата, ако са, депресијата не е нормална реакција, но е честа, зачестена кај секој од нас падот на расположение. Ние треба да се соочиме со овие негативни емоции и мисли, прво да ги смириме нив, а потоа да се обидеме да стресорите ги избегнуваме. Едноставно, едноставно да ги негираме. Е, сега, мислам, веројатно ќе ме прашате, јас ќе си дозволам сам да се прашам себе си, а што со ваков стресор како пандемијата? Ние не можеме да го заборавиме. Но можеме. Знаете, ние постојат тие така наречени, како се вели тоа на македонски, можеме да се создадеме наш микросвет, не да, да излеземе од реалитетот. Реалитетот е тој. Мора да внимаваме, да употребуваме заштитна опрема, да бидеме окей на работно место, да бидеме што похумани меѓу нас и посолидарни во ваква кризна состојба, бидејќи ова е војна, војна со вирусот. Треба да, да почитуваме тоа што ни кажуваат, да, да бидеме единствени во сето тоа, но од друга страна, треба се штитиме од овој стрес на начин да ќе го создадеме или ќе го реестаблираме, ќе го повторно подигнеме нашиот микросвет. А кој е тој? Нашето семејство. Так. Нашите најблиски. Да бидеме со нив. Тие може да ни помогнат. Да споделуваме време, да најдеме нови начини како да се, велите, некој му е тешко, на сими му е тешко, нели што не може да, да излегува се со пријателите. Велике полуда. Велам сине, ја одамна не излегувам, ама сите ќе полудиме, но треба да направиме нови начини, нели? Ако сакате да се обидеме со водена фантазија, да се вратиме на сите убави места каде што сме биле. Или да сонуваме малце за нашата омилена Грција, за нашиот убав Охрид, за нашето Маврово, за нашите планини, да, да разгледаме стари слики. И тоа е, нели, еле, над сека surplus reality, некоја, некоја друга реалност која што во моментот ќе не спаси малку. И ќе не наполни со, со убави мисли, позитивни чувства. Замислете се сега, ако ќе се вратите од работа, ако нели, дома ви пуштат, вашите најблиски ви пуштат некои снимки од, од некое летување предходно. Колку тоа ќе го смири тој пусти кортизол и адреналинот ќе го намали нели, малку, кој што денеска сте го напумпале, нели, трчајки на работа, работејки. Јас извинам што ви се обраќам вам, но вие сте ми соговорник. Или, еве, јас. Сепак е двонасочна сега во моментов тука комуникацијата, професоре. Да. Имаме гледач. Да завршете па да го вклучиме професора. А не, тоа е прилика. Не ми дозволувате да завршам, никогаш нема да завршам. Јас имам туку што неколку подпрашања, имаме време. Не дозволувам да завршите волку рано со излагањето. Имаме гледач на линија, само да му дадеме предност. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Имам 70 години. Така? Од пред 10 години чувствувам постојано блага вртоглавица, постојано. Меѓутоа, што ме вознемирува, повремено чувствувам како нешто да ќе се сломи во мене. И тоа се засилува, тоа чувство. И потоа ми се засилува вртоглавицата. Ве молам, што да правам кога ќе ми се јави чувство дека ќе се сломи нешто во мене и кога вртоглавицата ми се засилува? Благодарам. Мислам дека ќе паднам, ќе се срушам, ќе се сломам. Така, добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, дали го слушнавте прашањето? Да, го слушнав прашањето, само што знаете, вртоглавицата е еден симптом кој што може да биде причинет од повеќе причини. Тука се, веројатно, по соодветни лекари кои што може да одговорат специјалности, ушните лекари, невролозите, може од повеќе причини да биде предизвикана, но ако е таа повремена, може да биде од крвниот притисок, од варијации, но може да биде и под влијание на стрес и напратост. Знаете, секогаш по систем на исклучување, ние сме можеби последната врата на која што нашите пациенти тропаат и можно е да вртоглавицата биде, е, тој одговор би можело да го дава, но не за конкретниот случај, затоа што навистина не може така да се диагностицира, тоа би било непрофесионално од моја страна. Во секој случај може да се обиде гледачката да проба со некакви техники на релаксација, една да мисли нешто добро. Ако вртоглавицата помине, тогаш веројатно била психолошки условен. Така, многу едноставно тоа го кажав. Јас, ама на вистина треба исклучување на сите други
можни болести и причинители, а потоа да речеме дека таа е врзана за стресот. И уште едно прашање во однос на ослободувањето на стресот. Дали помага физичката активност, пешачењето, џогирањето во такви ситуации? Или пак, еве, некои практикувате некои штетни навики? Ке запалат цигара, велат, цигарата му ослободува од стресот. Или пак ке се напијат чашка алкохол за да се смират. Што велите за тоа? Велам дека човекот е чудно битие кое што сака задоволство. Сака награда. Така е скроен овој наш мозок и затоа овие последниве неколку не смеам да ги отфрлам како можност за некаква релаксација. Но тие имаат штетно дејство. Нели? И никотинот, и алкохолот има штетно дејство на централниот нервен систем и во известна доза може да направат релаксација. Знаете, една чашка убав конјак или една чашка еве наше македонско вино во добро друштво на блиските во оваа кризна состојба, веројатно може да донесе едно опуштање. Целиот тој ритуал на пиење на тоа, на таа чашка вино. Но ако се тоа 2 литра или 3 литра црно македонско вранец вино, тогаш ќе направиме интоксикација, така што да не ги измешаме работите. А никотинот, цигарата е многу интересна. Ако сакате психодинамски, тоа е палецот кој што сме го држале како деца и сме цицале, извинете, вака се може би делува малку препежоративно сето тоа, но тоа е регресија. И ние, но има и хемиска реакција која што ја предизвикуваме со никотинот, а тоа е покачување на допаминот, кој што пак е неуротрансмитер одговорен за награда. Така што точно е, да, ние кога сме под стрес првата работа, оние што се пушачи знаат е да запалат цигара, но тоа не е соодветно. Трујењето нели со никотин, трујењето со, мислам, трујење, консумирањето на никотин и на алкохол во прекумерни количини секако може да биде лошо и за стресот и да го зголемува потоа нели и така натаму. Она што прво го споменавте, тоа е најубавото нешто, најприродното нешто и знаете, за еден психијатар е малку така депласирано се да зборува дека прошетката е најдобриот лек, но таа е. Природата е најубавиот лек. Знаете, да излезете во пролет се и да забележите што се случува од себе околу вас и да го заборавите ова, нели, на П, пандемија, да заборавите С, стрес, да заборавите се. Па зарем не е тоа прав лек? И да направите физичка активност во која што дишите нормално и се движите. Велат, е сега научно малце, научните студии велат дека 20 до 30 минути пешачење, лесна физичка вежба, го спушта, драстично го спушта кортизолот кој што е медијатор на стресот. Значи имаме научни сознанија за тоа. И не е тоа. Затоа им советувам на сите ваши гледачи, на сите наши сограѓани, искористете ја пролетта, да го победиме стресот во овој месец, на стресот во месец април, со обични природни лекови. Со гушкање со блиските, со шетање по кеот на Вардар, со одење на водно, извинете, за ова е национална телевизија, за шетање во Охрид, во Дојран и во сите убави места. Така, ви благодарам за навистина корисните практични совети што ни ги упативте на сите нас во ова време кога сме навистина под еден голем притисок. Професоре, се надевам дека ќе се видиме повторно во Телма Амбуланта. Јас ви благодарам за одвоеното време и благодарам што дадовте придонес во промоцијата на овој месец против стресот, месец за да се научиме да и да бидеме свесни дека тој постои, дека треба да се справуваме и дека постојат природни лекови за тоа. Благодарам. Така, денеска научивме дека на природен начин можеме да се справиме со стресот, со убави позитивни мисли, со прошетки, со сето она што ќе не наполни и ќе не ги промени мислите од ова црно секојдневие. Почитувани ви благодарам што не следевте и денеска со внимание професор доктор Антони Новотни, невропсихијатар од Универзитетската клиника за психијатрија, беше наш денешен гостин. Гледајте на секој работен ден во 13:45 на телевизија Телма, кога заедно учиме како да бидеме и останеме здрави. До гледање.